почитувани претставници на медиумите. Како што сте информирани и вие, а преку вас и граѓаните, овде сме да во законска процедура ја докажеме нашата невиност за сомневање кое што се однесува на организирање на кампања од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Осомничен сум јас, едно вработено лице во партијата кај нас и Социјалдемократскиот сојуз како политички субјект. Денеска имаме закажано можност за увид во доказите кои што јавното обвинителство ги има обезбедено. Ќе ги направиме сите постапки поврзани со увидот на доказите и согласно тоа ќе ја подготвиме и нашата одбрана. Благовремено преку вас медиумите ќе бидат информирани и граѓаните за сите детали. Она секако што е дозволено во текот на постапката, која што значи истрага и предистражни постапки. Јас уште еднаш само да потврдам, Социјалдемократскиот сојуз е политичка партија која што важи за пример за сите други политички партии за организирање на кампања. Се работи за кампањата 2016 година, за изборите кои што се одржани 11 декември. Апсолутно нема нешто кое што претставува некаков проблем или било каква резерва од наша страна, но што и да е, еве денеска преку увидот во доказите, ние ќе увидиме на основа на што се сомничиме, јас, партијата и лицето вработено во Социјалдемократскиот сојуз. Кои конкретно индиции, односно се посочуваат како основа за оваа постапка? Јас буквално не можам да кажам додека не ги видам доказите. Тоа што го знам, заради тоа што сум шеф на политичката партија СДСМ, тамо е по буквар, слово на закон, комплетно се од она што е организирано. Знаете дека прелиминарниот извештај следува од делот на изборите, изборните сметки имаат законски рок кога се затвараат, согласно тоа ги даваме и конечните извештаи за сите детали на трошење на средствата и за прибирање на средствата за изборни кампањи. Ние го правиме тоа на транспарентен начин, сме опозиција долги години и буквално го следиме комплетно словото на законот и верувам дека претставуваме единствена политичка партија, пример за сите, како се прибират средства за кампања, како се организира самата кампања и како се трошат средствата за кампања. Ние сме поборници на правда и правна држава во Македонија. Секако, примерот мора да го дадеме од нас како Социјалдемократски сојуз и како политичка партија, но и како поединци кои што сме од оваа политичка партија. Штом ќе направиме увид во доказите, веднаш после тоа ќе можеме да коментираме за сите детали на основа на кои што темели јавното обвинителство сомневање за нас. Вчера, дали господин можеме проширување за други лица, господине Заев? Имате ли такви информации? Обвинителот ни соопшти на претходното рочиште кое што беше овде дека се однесува токму за Зоран Заев, за партијата СДСМ и за вработеното лице во Социјалдемократскиот сојуз.